Здраво на сите, се надам дека се слушаме добро. За оние што не ме знаат, јас сум Александар Атанасов, работам во Кинен карта као фронтен инженер околу 5 години. Искуство, имам работено и React и Angular као технологии, фронтен технологии и фреймворци. Денес сме тука да позборуваме малку за Angular, SSR и поточно ќе се фокусирам како тоа Angular го прави во новата верзија 17. Ќе зборам општо. Ќе почнеме со некои општи информации за тоа што, нели, за пред да збориме што е тоа сервер-сайд рендеринг, треба да знаеме како функционира single page рендерингот, па да се префрлиме и да дојдеме до сервер-сайд рендерингот за сите да имаме контекст, нели, што се дешава. Генерално разликата меѓу сервер-сайд и клиент-сайд рендерингот е со тоа што клиент-сайд рендерингот на инициализација на некоја страна, кога кликнеме на некоја страна, сакаме да пристапиме, бараме пристап до некој си вебсайт. Клиент-сайд рендерингот е heavy loading очекува тоа да го направи JavaScript-от и ни дава некој си минимализиран темплейт или мал темплейт за да може да имаме некои си информации за таа страна, она нај-бейзик и ништо, само едно празен HTML со некои си минимални тагови. Кај сервер-сайд рендерингот, тој цел процес се случува на серверската страна или генерираме статична HTML страна на серверот и после тоа кога сакаме, нели, да пристапиме на серверот, серверот ни ја праќа таа страна или браузерот ја доwnloadира и имаме по-френдли некој си user friendly experience за страната и имаме некој си по статична страна што е веќе изрендерирана, нема да чекаме тоа да се деси. Општо на слика овде имам прикажано како тоа се дешава, нели, на клиент сайт. Кога некој ќе кликне, CDN и подготвува некој си HTML файл, се симиња тој файл, нели, браузерот доwnloadира, тој е само статична страна, нема никаква интеракција, не може да юзерот да има интеракција со страната, после тоа JavaScript се downloadира JavaScript-от, тука се екзекутират, нели, сите тие API, повици, сите тие интеракции што ни треба од JavaScript страна. Ако имаме некои дополнителни API endpointi и дури тогаш имаме некоја си целосно интерактивна веб страна што юзерот, нели, може да навигира низ неа и да ја користи целосно. Сервер-сайд рендеринг, као што спомнав претходно, е, нели, процес кој што инволвира рендерирање на HTML страни на серверот и, нели, се извршува на серверот наместо на страната на клиентот. Кај сервер-сайд рендеринг, кога ќе кликнеме, юзерот, нели, сака да пристапи до вебсайт, серверот го подготвува тој HTML, го праќа до браузерот, браузерот го доwnloadира, ја прикажува таа не интерактивна JavaScript, не интерактивна HTML страна. После во тој момент браузерот продолжува да симнува JavaScript фајлови, тој интерактивниот дел и сите тие работи дури на крај кога, нели, сите ќе се екзекутира и зависи фреймворк, кој фреймворк го користиме тука, дали React, Angular или слично, ќе се искомпаилира и дури тогаш ќе добиеме, нели, една целосна интерактивна страна. Сега кај сервер-сайд рендеринг, нели, тој процесот што ни овозможува таа интеракција или комуникација се вика, нели, имаме еден процес кој што се вика hydration и кај, нели, тој е тој процесот што ја обновува страната и ги синка серверот и, нели, клиент сайдот да имат
да се со издом и со сите потребни, нели, работи што му требаат. Со хидрацијата главната улога, нели, да ни подобри да имаме по-убав user experience, да имаме по-добар перформанс на самата апликација, се врши, нели, recreation на домот, она што која ќе самата хидрација прави мечинг на домот, тој што е на сервер сайт и на клиент сайт треба да се совпаѓаат за да, нели, избегнеме несакани проблеми. Ако имаме различен дом кој што не се совпаѓа, да има различни евенти и нодови, тогаш, нели, ќе имаме проблеми со самата хидрација. Ќе имаме несакани некои ерои кои што, нели, сакаме да ги избегнеме и нема тоа да функционира така како што треба. Во Angular 16 мислам дека имаше деструктивна хидрација, каде што Angular ја уништуваше страната и после ја рекреираше. И тоа доведе до неколку проблеми, као што е, мислам дека терминот е фликеринг, ќе се појави контент, ќе го снема, па пак ќе се појави. Тоа е тој, нели, проблем што самиот Angular го уништуваше домот и повторно рекреираше одново самиот дом. Во Angular 16, така мислам точно, мислам дека пуштија не уништувачки дом, или каде што го избегнаат тој процес на уништување претходно, па после тоа рекреирање на тој дом. Го нема тој средниот дел кај што чекаше на уништување па рекреирање и мислам дека се викаше partial hydration, каде што не мора да ги рекреира сите домови, целиот дом кај што го претходно го имаше, туку има начин кај што може да го креира само тие нодови или елементи што му требат, не мора да чека да ги хидрира сите елементи на страната. Некои од проблемите кои што може да наидат со хидрацијата, као constraints, е direct DOM manipulation. Не можеме да манипулираме direct DOM елементи кога имаме server-side rendering, нели? Не може да, као пример, не знам, append child или такви некои манипулации што би ги направиле. Друг проблем што може да настане е валидација на HTML структурата. Што значи тоа? Тоа е ако имаме табела без table body, не знам, имаме div внатре p елемент или имаме ata кај што има уште некој елемент внатре, и тоа доведува до еророт што го гледаме на деснава слика, или тоа самиот TSS не можеме тоа да го правиме, треба да имаме мечинг структура и мора да следиме некои стандарди каде што за да ги избегнеме сите овие проблеми. Друг еден од таков проблем е white space конфигурацијата, ако имаме нели хидрација, ова се препорачува да го дисейблираме заради тоа што ќе имаме проблеми во самиот тој hydration процес и ќе имаме несакани ефекти што не би сакале да ги имаме. Хидрацијата, самиот тој процес може и да го скипнеме. За да скипнеме хидрација, може да искористиме ngSkip hydration true. Тоа само може да го направиме на компонента како атрибут или може да го додадеме како ухост во самиот декоратор на компонентата. Ама не се препорачува тоа да се прави, ако веќе скипаме хидрација, тоа е баг кој што ќе треба подоцна да го решиме. Не е препорачливо, нели, да скипаме непотребно хидрација. Супорт за SSR
на инициализација на интернационални библиотеки нема уште, мислам, супорт со верзија 17. Најверојатно ќе треба дополнително да се додаде дали ќе го има или нема. Се препорачува да се скипне хидрација ако се користи тоа. Third party library, не знам, као D3 chart, каде што има чартови и рендерирање на чартови, и во тој случај се препорачува да се скипне хидрацијата заради mismatching errors, затоа што нема да ги мечне SSR и client-side. Домот нема да има исти елементи и ќе имаме проблем. И Noobzone.js се уште не е супортиран и уште не е стабилна верзија да се користи хидрацијата со верзија 17 и се препорачува исто така да се скипне хидрација на ако користиме Noobzone.js. Сега, како што спомнав претходно, кои работи може да ги рануваме на сервер, кои не. Nginx init, Nginx initот и внатре да пристапиме Windows браузер, дом елементи и local storage, тоа може само да го правиме на client сайт, на сервер сайт не можеме да го правиме. За исто така, ако имаме конструктор и првиот lifecycle hub, exceptionот, after render, after next render, сите тие и engine changes ќе исто така ќе не може да ги лодираме на сервер сайт, мора да ги лодираме на браузер. Како тоа Angular SSR хендла асинхрони дата реквести. Angular SSR ги хендла дата реквестите со тоа што користи нешто што се вика Transfer State API и кога ќе ги повикаме HTTP call, асинхрон HTTP call, тој ги памти сите тие колови, чека да се изврши и на крај ќе ни ги врати дека се извршени, дури кога ќе завршат сите, ако имаме последователни повеќе такви HTTP колови. Исто дата, ако имаме HTTP call, не знам, get request, што треба да ни врати некој си JSON, тоа го сериализира, го праќа во скрипт тагот као JSON, не сериализиран, го взима браузерот, го трансформира назад, го десериализира и тогаш ја имаме таа дата и тоа ни помогнува да не мора Angular да прави повторен реквест или прави кешинг, со други зборови, кај што ако веќе еднаш го имаме датата е на клиент сайт, обичен правиме HTTP повик, Angular HTTP повик до серверот да земе датата, правиме reload, нема да го видиме тој реквест што го има за датата, само ќе го има, ќе видиме дата на UA. Веќе добиена и нема да прави цело време тој реквест, туку веќе дата ќе ја има. Кај lazy loading modus, со нив, што имаме неколку, што треба да гледаме во предвид кога користиме lazy loading модули. Тие lazy loading модули треба да имаат child load, low child синтакса на рутата, за да може да ги користиме. Треба да верифицираме дали таа библиотека, ако имаме некоја библиотека што сакаме да third party library, што сакаме да лоудаме, колкава е, дали е голема или не е, заради тоа што исто така ако имаме преголеми библиотеки што сакаме да ги рендерираме на сервер сайт, може да имаме issue. Друг некој од consideration што треба да ги вземе во предвид кога користиме е behaviorот, треба да е исти на SSR и без SSR, дали поддржува као функционалност
измеѓу environment-ите и кога нели лоудаме static page во build time, може да користиме tool kao Skuli за да избегнеме server load и да немаме performance issue, туку да ги импрувнеме тие performance issue што би ни биле проблем. Едни од бенефитите за сервер, ако користиме сервер сайт, нели, зашо би користеле на Angular апликација сервер сайт рендеринг е импрув на перформанси. Тоа би добило поубав user experience на юзерот, затоа што ќе прикаже некој си контент многу побрзо од тоа да чекаме сето тоа да го направи JavaScript, да се даунлодира сето тој контент и да гледаме тој bell screen, вака ќе имаме многу подобар user experience. Еден од најпознатите нели е SEO, кај нели статичните, кај сервер сайт рендеринг ќе имаме детали во самата апликација и search engine-ите може да полесно да ги детектират и да ни најдат информации побрзо и да не рангираат или повисоко на и за го спомна веќе подобриот user experience, фактички ќе имаме подобар experience што ќе го имаме пред юзерот. Лоши страни кај сервер сайт рендерингот е може да касти многу кога имаме компоненти што треба да ги рендерираме. Исто многу е тешко да се скализира, да се прави скейлинг на компоненти што треба да ги рендерираме на сервер сайт. Ако имаме голема апликација, тоа тука може да имаме многу компоненти нели што треба да се изгенерираат на сервер, тоа може да ни е проблем. Higher server cost се разбира, нели, сето ова се дешава на сервер и нели, less динамика user interface, тоа што го зборивме од преска, дека страната не е интерактивна како што би била на client сайт. Имаме лимитирани исто флексибилности. Кога би искористиле сервер сайт или некои си use cases за сервер сайт рендеринг, кој прав момент да се искористи сервер сайт рендеринг е content heavy вебсайт. Ако имаме некои content heavy статични страни, тогаш би било окей да се тоа да се дешава на серверот. Ако сакаме да оптимизираме SEO и нели, ако юзерите имаат некој слаб интернет и е тешко тоа сето да се изврши на клиента. Овде као што спомнав уште неколку use case-ови кога би искористиле use case. Нели, ако имаме pretty simple UI, ако немаме некој си dummy data што треба да ги прикажуваме, треба да има малку dummy data или без dummy data, динамични и такви дата, што нели, ако имаме динамички дата, тогаш имаме проблем со тоа што динамичката дата нема да биде функционална на сервер сайт. Треба да чекаме тоа да го направи JavaScript на client сайт. И нели, апликациите треба да пазиме на функционалноста на апликацијата, да не ни е heavy на функционалност, треба да е simple и ќе немаме проблем. Сега, као нели, заклучок нели, за сервер сайт рендерингот, као што рековме, за оптимизација на SEO, accessibility и е добра за low powered devices или devices кај што не се толку мокни сето тоа да го направат самите себе на клиент.
може да го избегнеме тоа и да искористиме сервер сайт рендеринг, кај што тоа целото ќе се дешава на серверот и ќе биде подготвено од серверот. Имам демо со новата верзија 17, веќе изгенерирана апликација. Ако нели пробаме да изгенерираме Angular апликација и сакаме да користиме SSR, тоа сега со новата верзија може многу лесно да направиме. Претходно користевме библиотека како Angular Universal, кој што ни беше као дополнителна dependency. Мислам дека се уште се користи некој од функционалностите на Universal, ама се тоа сега е додадено во самиот core и имаме и CLI како помошно за да го изгенерираме сето тоа. Командите мислам дека сори, треба да го сменам овде. Сега добро? Добро, чекай, може и вака е боле. Вака да знам што покажам. Окей. Zoom, ајде. Окей ли? Ше малце? Бело? Да го сменам на црно? Окей, ајде. Као ќе се гледа по... Чекай, ќе најдеме нешто боле. Ова боле? Одлично. Окей, кога изгенерираме нова апликација, може да изгенерираме нова апликација, стартно да поддржува SSR, го ставаме флегот SSR, генерира со тоа што креира експрес сервер. Мислам дека во позадина користи Vite со верзија 17. И тој сервер е обичен експрес сервер што личи нешто вака. Главното кај тој сервер е овој command engine за рендерирање нели на SSR, кај што има неколку конфигурацијски провайдери, URL протоколи, провайдери за URL и документ файл пат на индекс HTML-от и нели бутстрапира сите тие. Обичен сервер го дига на порта, друг битен файл што го автоматски генерира Angular е овој API config сервер TS фајлот. Овде го сервер рендерингот од платформ серверот и имаме app конфигурација и сервер конфигот со провайдерот. Конфигот, app конфигот овде во провайдери, ако сакаме да користиме хидрација, треба да го имаме овој флег. By default е enable и постои. И ако сакаме да користиме на SSR страна некои си HTTP повици, да имаме дата кој што сакаме да фечеме од сервер сайт, тогаш мора да го провайднеме и HTTP client модул со with fetch. Исто може да го направиме и со, ако сакаме и со постдата, само треба да додадеме и конфигурацијата за да ни овозможи тоа, со тоа што ова with fetch ни овозможува тоа кеширање на датата. Кога правиме повик, нели, датата ги кешираше и го немавме тој дополнителен кол. Тоа може да го покажеме, само треба да пуштиме апликација, имаме еден куп. Овака. Океј, за да го рануваме, нели, серверот, заради тоа што користи TypeScript, треба да избилдаме апликацијата, build this folderот
сервер фолдерот треба да го рануваме сервер овој минифициран или компилиран файл. Нема да имаме auto reload feature заради тоа што нели мора да билдаме, ама ќе ни заврши работа. Прво ќе пробам да го пуштам серверот, ама само ќе треба да навигираме CSS Airport и тука е у серверот. Ќе пробам да пуштиме. Дека сега слуша на localhost 4000 и овде може да го пуштиме. Мислам дека и обично ќе кај сусем дава NGSF. Друго немам никакви промени, само имам обичен HTTP повик кој што го пинга localhost 4000. Мислам дека остави тука имам точната локација, ова е localhost 4000, дами кај што претходно во серверот го имам, а тој get request, мислам дека ми е ставен некаде горе, еве го. Get до дами ќе ми врати некои дами податоци, у овој случај овој објект. Ќе мора да почекаме се тоа да заврши со билдање, еве го, ако одиме до апликацијата. Сега има точно, вака ќе направиме new window, да и пристапиме до таа апликација. Ќе видиме дека тука ги прикажувам само JSON-от на браузер. Ако одиме во network, тоа што го спомна претходно, ќе го нема, нели, тој повик овде get-от, за да ги земе податоци, туку ги кешира. Друго нешто што може да видиме, нели, да сме сигурни дека е рендерирана апликацијата на сервер. Овде може да ги видиме датата доле, тие што ни се земени и скеширани. И ако пробаме, не знам, да најдеме некој од овие да. Оке. Датава, пример Angular dummy data и го бараме во тој фајлот, не знам, ваму. Еве, ќе видиме дека постои на серверот и е изгенериран там со самата дата. Толку имам јас да кажам. Ова беше со читови скроз најпред да биде крајот, ама добро, нема вeze. На среќа погоди, на среќа. Имаме ли Доста, прашање? ајде да си оди. Прашање? Можеме ли да мешаме сервер сайт рендеринг со клиент сайт повици? Мислам дека спомна, не може, ама Да мешаме? да, кој на пример што има use server и use client во Next.js, дали имат нешто такво во Angular тука? Па, може да е. Дали можеме у сервер сайт рендер компонента да викнеме обичен fetch? Можеш. Ке работи? Треба. Добро. Океј? Не е толку прашање, ама сега јас малку ја испуштив презентацијата, пошто морав да се тргна малку. Ако не грешам, овоа што го праша дечкото, мислам дека би требало да е одговорено со... Нели, имаш начин, веројатно сега одамна не сум користел Angular, ама би требало на време да барем имаше да провериш на која платформа се извршува кодот. Добро. Така, значи технички би требало да можеш да провериш ти на која платформа си, пошто нели истиот код ти се извршува и на сервер и на клиентска страна. И теоретски ти можеш да си провериш дали сум сега на сервер, дали сум сега на клиент и да си извршиш соодветно повикот што сакаш да го направиш. А сега
ако сакаш пример Fetch да направиш, некои верзии на Node.js немат Fetch, можеш да се инсталираш библиотека како Axios или нешто такво или да се инсталираш Node Fetch, што исто го прави. Генерално така би било флоот. Сакав да те прашам, втор дел, дали има сапорт за нешто како static site генерирање, исто како Next.js, пошто на Next.js нели можеш да одбереш дали сакаш статички да ти се рендерира, дали сакаш сервер сайт или сакаш клиент сайт. Има. Out of the box или треба уште некој пакет да се додаде? Мислам дека супортираш out of the box сега. Со моите верзии. Окей, супер, толку одно. И фала на подеталниот одговор. Напред.